Не заебано е да имаш емисија како Рано ден, Добро утро Македонија и сите утрински програми. Прво во очите, толка и се. Па 6 сатот е човече. За да биде таа во 6 сатот на емисија, сигурно во 5 станва, а може и порано. Прво, мора да е екстра расположена. Добро утро Македонија. Ви посакувам добро утро и пријатен ден. Може да видиш водителки со торта фризура, со кило шминка на суратот и секако, за незината гардероба се погрижи непознат бутик и почнуваат со стандардни информации. Најавена е изградба на коловозот Скопје Гевгелија. Одиме со информации за времето. Времето ќе биде доумерено облачно, со повремени врнежи од дошт во Пелагонискиот регион. Денес се слави католички Сен Петрик. Денешните вестници донесуваат. Многу интересно му е да ни ги читат сите вестници од Савајле. Патем биде речено, сите вестници имат истата содржина. Која е смислата нова? И време е за дневната тема. Денес ќе разговараме за вашите проблеми. Е, тука се јавува, кој ќе стигни? Прво и основно, претплатени се пензионерите. Ало, Ане! Ало, Ане, ти си? Човече, дури името и го знате. Ало, Ане, како си? А да, повелете, јас сум. Прекрасно изгледаш, Ане! Да, повелете, што ќе кажете за тема? Цело време се врти во глата. Дека ужасно ми се спие, знам дека прекрасно изгледам. Значи, Чичко Стојко се јавува, Ане. Проблеми немаме никакви. Секој петок се возиме со автобусите без пари. И па што ќе ни кажете во врска со темата? Ане, само напред, многу ума емисија имате. Браво! Во 6 сатот со Вајле се јавуваат луѓе што сакат да шармират. Здраво, Ангела. Морам да ти кажам дека прекрасно изгледаш утрово. Како што би напоменал дека секој утро прекрасно изгледаш, Ангела. Бе, брат, шо преш ти во 6 наутро? Секогаш се јавува некој со српско-хрватски, црногорско-македонски речник. Ало, Чичко Омилован е на телефон. Да, стар македонски жител. Каде е будучноста на младината? Мене тоа ме интересира, тоа е мојот проблем. Како е тоа твој проблем, јас појма не, ама ли нема веса? Има луѓе со стварно проблеми шо имат. Ало, Ангела, значи сакам да кажам, тука шо е на улица, а разни гована шетат, разни мочки шетат, течат по улици. Кај се тука органите да поможат? Значи, утре од Сабајле пак ќе пуш там телевизија да ми кажеш кај е спасот. Не може ова улицата канало е скинат долу изгледа. Не знам што ќе правиме ние. Има и забегани жени што се јавуваат на телефон. Ја сонував уште кога се разбудив, а не, кај 5:15, ја сонував дека дошол тука Нимиц и ни рекол проблемот е решен со Грција и дека Македонија ќе влезе во Европска Унија. Пријатно. Има некој што цел живот има ривали. Значи, ало, Ангела, да ти кажам, шо е ова што го форсират бе цело време Охрид, бе? Тоа е кампања, бе, рекламна. И Струга е убо. Шо му фари на Струга? Мислиш дека во Струга нема плажи, нема чуда? Има, ма, е, тоа е сега. Има луѓе што се тотално накурчени на Скопје. Значи, се јавува гледач од внатрешноста, се разбира анонимен. И ќе кажам, шо пратове Скопје ништа? Во Прилеп направија пивофест. Фатија го зедоја пивофест во Скопје. Го однесуја. Чини то личи? Не. Во Струга направја Струшки вечер. Е, са како може, например, Струшки вечери во Скопје? Е, ај сега да биде Скопје 2014 во Кавадарци пред куќа, кај мене убо, ќе му биде? Нема да му биде убо. Пријатно. Ало, Ангела, пак ја се јавувам. Например, Манаки во Битола го зедоја исто во Скопје. И сега убо ќе му биде ние да го... Шо да земимете ние, например. Има и луѓе што се тотално изнервирани на сите. И обично се расправат помеѓу себе од со претходните јавувачи. Ангела, јас ви се јавувам скоро секоја емисија. И секоја емисија господинот Чичко Милован се јавува прв. Него му дозволувате да се јавува прв. Јас чекам еден сат, како не ви е срам, после тоа се јавува Чичко Милован. Ало, Ангела, значи кој е тој што се јавува цело време и што мене ме споменува, а ти воопшто не реагираш? Луѓе, олабајте малку, ало. Има некој што не знае во што емисија се јавува. Ало, Тање, сакам да дам бел бумбар за вториот предлог. Има емотивни гледачи. Ало, Питер се јавува од Мелбурн. Сакам да ги поздравам цела фамилија Трајковски со внучињата Петрески. Сакам да ги поздравам сестра ми со фамилијата Николовски и да ви кажам, душата ме боли за Македонија. Немо, едва и чекам да дојде и селенички джубокс да гледам во недела. Само напред, Македонија! We'll be right back.